Денеска Средното општинско училиште Љупчо Сантов беше домаќин на кампот за иновации во кој учествуваа 40 волонтери средношколци под менторство на двајца професори по економија и бизнис. Учениците два дена имаат можност да го искористат своето знаење и да одговорат на поставената задача во областа на банкарскиот сектор, применувајќи претприемачки вештини за тимска работа и да најдат иновативни решенија. Дел сме од Junior Achievement, светската организација, не има како организација на сите континенти. И секаде сме присутни во образованието за бизнис и претприемништво, од она што значи од А до Ш во образованието, со поддршка секако на самите училишта, образовните кадри и наставниците, родителите и секако оној најважен сегмент, бизнис секторот, кој што е во потрага по добар и квалитетен кадар. Токму овие настани, како кампот на иновации денеска во Средното училиште Љупчо Сантов во Кочани, се еден начин да ги предизвикаме младите да размислуваат во полето на бизнис, да креираат производ или услуга на интересна задача, која што им беше откриена денеска во официјалниот дел од натпреварот и во вториот дел ги очекуваме нивните решенија на дадениот бизнис предизвик. Може да биде или производ или услуга, може и да биде одредена идеја. Тоа е тесно сврзано со она што значи наша главна програма, а тоа е програмата за ученичка компанија, која што од септември до јуни учениците се вклучени во практична работа, каде што со ментор наставник смислуваат одредени производи и услуги и имаат можност да се натпреваруваат или на кампови на иновации или на националниот натпревар кој што се случува секоја година во мај. Овогодишниот национален натпревар ќе биде во Струга и ќе очекуваме околу 120 учесници од целата држава, каде што ќе има можност победникот на националниот натпревар да патува во Талин, Естонија, каде што секоја година во јули месец во една од европските земји членки на Junior Achievement Европа се одвива европскиот натпревар во најдобри ученички компании. Организацијата Junior Achievement Македонија веќе 4 години организира ваков тип на натпревари, како и голем број обуки и работилници посветени на претприемничкото образование, финансиската писменост и подготвеност за работата на младите. Средното општинско училиште Љупчо Сантов активно учествува во овој камп. Средното општинско училиште Љупчо Сантов Кочани два дена е домаќин на Junior Achievement Македонија, во кое што нашето училиште е вклучено преку менторите Весна Ефремова и Љубомир Гацов, преку 40 волонтери ученици на камп за иновации кои што работат заедно со под надзор на бизнис секторот од Кочани и од Виница. Со Љупчо Сантов Кочани веќе шеста година поред учествува на програмата од Junior Achievement Македонија и денеска нашето училиште брои шест компании кои што дел од ваквите компании, односно четири компании, ќе заминат на националниот натпревар по иновации кој што ќе се одржи кон крајот на мај оваа година во градот Струга. Настанот е поддржан од страна на Американската агенција за меѓународен развој, Фондот за иновации и технолошки развој, а се реализира во организацијата Junior Achievement Македонија, која е член на светската мрежа Junior Achievement Worldwide.